Добар ден, почитувани. Се викам Ана Ангелеска и доаѓам од Основното општинско училиште „Климент Охридски“ во Прилеп и имам 11 години. Завршив шесто одделение. Денеска ќе ви ја раскажам книгата „Кралот Едвин Цветкошоц и чудовиштето од Кронк“ од Един Рај. Сѐ започна со веста за чудовиштето од Кронк. Кралот Едвин, кој има само 9 години, решава да се бори против чудовиштето од Кронк. Сите луѓе од Едвиленд се уплашени. Затоа разбира лошиот цар Нурбесон, кој му дава на Едвин лажна мапа и кој ќе го згреши патот. Нурбесон сака да го има кралството на Едвин и прв да го најде чудовиштето. Така, тој ќе го најде прв чудовиштето и ќе го претвори во негово милениче. Затоа ќе ги користи неговите моќи за да биде незапирлив. И после ќе се случи, Едвин ќе е голтнат од чудовиштето. Тука прекинувам, не ви раскажувам повеќе. Ако сакате да дознаете, ќе си ја прочитате книгата. Јас ја одбрав оваа книга, бидејќи Едвин е дете како мене. Моќен, храбар и незапирлив. Оваа книга ми се бенди со мене, бидејќи писателот и ја пишува книгата и ја илустрира во стрип. Стрип е интересна содржина. Ви благодарам.